Од 1 март 2019 година граѓаните ќе можат да купуваат електрична енергија на слободниот пазар од фирмите снабдувачи со струја. Нема да има нови броила. Од владата вела дека ако граѓаните не одберат снабдувач или го раскинат договорот, и понатаму ќе имаат струја. Во нулта секунда преминувате универзален снабдувач по познати критериуми. Операторот на дистрибутивниот систем ќе го извести значи снабдувачот, универзалниот снабдувач дека вие веќе немате договор значи со ниеден снабдувач и дека вашето броило ќе премине во неговата балансна група, односно тој ќе продолжи да ве снабдува во иднина. Универзалниот снабдувач ќе се избере на тендер до крајот на годинава. Компанијата која ќе сака да победи ќе треба да понуди најмала заработка за себе. Универзалниот снабдувач, електричната енергија во првите години ќе ја добива од државната компанија ЕЛЕМ. За разлика од комерцијалните снабдувачи, кои струјата ќе ја набавуваат на берза, кај универзалниот, цената ќе утврдува регулаторната комисија за енергетика. За сите снабдувачи, таксите за пренос, дистрибуција и за обновливи извори ќе ги утврди регулаторна. Од регулаторна комисија вела дека граѓаните, ако сакаат да го раскинат договорот со снабдувачот поради неисполнување на понудените услови, тоа лесно и брзо ќе го направат. Максималниот рок во кој што ќе заврши оваа постапка, кога еден потрошувач, едно домаќинство не е задоволен од другиот снабдувач, согласно ЕУ директивите е 21 ден. Ние во како да со цел да ја подобриме заштитата на правата на домаќинствата како потрошувачи, во овие правила за снабдување со електрична енергија, тој рок колку што може повеќе ќе го скратиме. Невладините организации веруваат дека граѓаните се заштитени со Законот за енергетика, но велат дека се можни скриени трошоци за граѓаните, што ќе ја поскапи струјата. Се расцепкува пазарот со многу извршители кои што треба да платјат исти услуги, да кажам само едно сметководство, сега наместо една компанија, ќе имате 10 сметководства, за помали они си ги наплатуваат веќе во старт своите услуги. Еве вака грубо, вулгарно да го кажеме, постои голема веројатност да се покачи. Анѓуше вели дека нема да има дополнителни искриени трошоци за граѓаните. Ние само се обидовме со разбирање на енергетската заедница да ги заштитиме граѓаните од ценовните шокови преку универзалниот снабдувач и преку определувањето на домашното производство на електрична енергија за граѓаните, односно за домаќинствата. Фирмите снабдувачи до март наредната година треба да излезат со понуди и да склучат договори со домаќинствата.